Благодарам, председателе. Колега Шотаро, Валя ке се викаат улиците на нашата улица, брат. Како ке се викаат? Мислам дека тоа се технички работи кои што понатаму би можеле да се средат во оној меѓу период. Точно е дека градоначалничката малце кукавички наместо предлог одлука поднесува иницијатива по ова прашање. Но јас очекувам доколку, како и предходната иницијатива и ова иницијатива помине, во најбрз можен рок очекувам предлог од службите на градот како да се преименуваат улиците кои што ќе останат без име. Веројатно тука секторот знае подобро, мислам дека технички број имаат улиците и може токму тоа да се земе во предвид, па во оној меѓупериод додека град Скопје не донесе правосилна одлука со пополнети имења на сите улици и други инфраструктурни објекти, да може тоа да се спроведе за документите на граѓаните да можат да функционираат. Тоа е една работа. Би сакал да кажам нешто повеќе во однос на целиот проблем каков е настанат. Значи не настанува само од времето на Шилегов. Предходно, во време на ВМРО ДПМН, кога водени од антипартизанските идеи колегите од ВМРО ДПМН, изгласа одлука кој што ги преименува улиците, бришејки еден куп улици култни во Македонија, како, односно во Скопје, Ленинова, Салвадор Алиенде, Владимир Комаров и така натаму. За жал, сега сме доведени во ситуација каде со одлуката на ССМ, замачкувајки ги, враќајки ги имињата на овие улици, конкретно Евелелинова, значи, ставајки едно политичко перде пред граѓаните на Република Македонија, во суштина се додворува на гласачите од албанска етничка потекло за да добијат некој плюс поени. Но очигледно дека таа одлука не е ни за жал институциите во Република Македонија, особено правосудството, не функционира. И оваа одлука не требало воопшто да биде спроведена. Но во оној момент кога град Скопје ја донесува оваа одлука, соодветните институции требале да констатираат дека истата не е во согласност со законот за именување на улици. Ако прочитав предходно членот 6, исто така не е во согласност и со тоа дека промената се прави во иста година во кога е пописот и се прави само 7 месеци пред изборите, а рокот е 6 месеци. Значи, интенцијата на градоначалникот Петре Шилегов и на СДСМ е јасна. Под изговор дека ги бришат имињата од антиквизацијата кој што предходно ВМРО ДПМН ги донесе, дека ја враќаат Ленинова, под изговор таков ставија еден куп други имиња и токму во таа насока и владината одлука дека треба согласност од владата. Значи, они знаеат дека ќе го изгубат мандатот. И за да не се доведат уште еднаш во таква ситуација, за да ја штитат таа одлука, дел од ингеренцијата за промените на улици ги префрлија на владата. И донесува одлука со која што за регистарот да влезе име на улица треба да добие согласност од владата. Што мислам дека со оваа влада тоа не е добро. Очигледно видовме какви имиња се влезени во регистарот, а кои се излезени од регистарот. Видете, значи, оваа одлука најдобро е да биде поништена скрос и одново во најбрз можен рок да добиеме предлог одлука што ќе ги именуваме улиците кои што немаат соодветно име, односно оние кои што се уште немаат име односно чие име од старата одлука не се во регистарот за имиња. Знам дека тоа е подолга процедура, но верувам дека ќе се изнајде решение. Подобро да биде проблемот технички, отколку да биде идеолошки, односно отколку да направи раздор и омраза помеѓу заедниците. Во овој случај, оваа одлука, постоечката, го прави тоа. И тоа не е добро. Значи, не градиме соживот, ние градиме поделба.
Јас, гледајќи ги имињава на со нова одлука, има некои имиња кои што навистина не можев да најдам никакво значење. Што е, ја ги прашам колегите што од предходниот состав биле тука и гласале за одлукава, што е со името ЛПК? Мене не ми е јасно, што, какво е тоа име? ЛПК. Ја не најдов никакви информации што значи ЛПК. Иначе, изпричан е Коста Абрашев, поетот кој ја пишува популярната Црвена, и заменете со оваа улица, ЛПК. Инако, додадена е улица, и тоа сакам да го спомнам, има многу вакви, но еден е баш еклатантен пример, Сулхолта. Значи, пазите, Сулхолта е во исто време и член на ВМРО и воен водач на Бали Комтар. Значи, Сулхолта, за време на бугарската окупација на Македонија, бугарските власти го поставуваат за началник на полицискиот одел во Матејче, повторно под водство на Крсто Лазов од ВМРО. Мене не ми е јасно како... Значи, не... тоа е разликата. Значи, фашистите не можат да се договорат ниту за заедничките идеали, ме разбирате. Значи, фашизмот под... Да, за иницијативата правам муабет. Не, во иницијатива има одлука, во одлуката, која што се обидуваме да поништиме со оваа иницијатива, има одлука именувана улица Сулхолта. Сулхолта е колаборационист. Во време на бугарска окупација е ставен за началник. Ме разбирате? Со оваа иницијатива заговараме поништување на таа одлука со која вие, госпоѓа Јанчева, сте гласале бугарски колаборационист, фашистички колаборационист да добие име, да се брендира улица во антифашистичка Македонија.